Европскиот пат на Македонија со блокади, падови и неисполнети соништа не ги урива надежите за европска иднина. Дали Македонија, која е географски дел од Европа, ќе остане уште долго време во предворието на Унијата? И каква е иднината на Западен Балкан? Во новата сезона на ЕвропаТ ќе бараме одговори за дилемите кои обременуваат Македонија на патот кон евроинтеграциите. Во голема мера иднината на регионот зависи од големата европска сила Германија, која овој период се соочува со промени на политичката сцена. Какви промени ќе донесе крајот на ерата на Меркел? Останете со нас. Шеснаесет години германски канцелар, отворен поддржувач на проширувањето на Европската Унија, пријател на Западен Балкан и Македонија. Која е Ангела Меркел? Од керка на протестантски свештеник до креатор на европски политики и шеф на влада со најдолг стаж. Јасно кажано, Меркел 16 години беше главен играч на ниво на Европската Унија. Доживеа и се справи со голем дел од кризите во Унијата и помогна Европската Унија да остане заедно во моменти на длабоки поделби. Но која е Ангела Меркел и како една сиромашна девојка од источна Германија доби прекар царица на Европа? Порасна во малиот град Темплин, северно од Берлин во источна Германија, обкружена со живописни шуми и глацијални езера. Разделена од Западот во проблематична економија, незиното детство не е идилично, а во тој период вообичаено е луѓе да чекаат редици за храна. Ваквата слика ја прати Меркел целиот свој живот, затоа и години подоцна признава дека поради тоа има навика да собира и купува работи, дури ако не и требаат. До ден денес таа сама прави шопинг со намирници и прави појадок за незиниот сопруг секое утро. Амбициозен ученик, одличен студент, совршено го владее рускиот јазик. Кога пристигнала на работа на универзитетот во 70-тите, ја сретнал таен полицаец од Штази, кој дошол да ја регрутира. Меркел ја одбила понудата, велејќи дека не може да ја затвори устата. На 35 години е избрана да биде представничка во Бундестагот. Така и започнува незината политичка кариера. Ich wurde nicht als Kanzlerin geboren und auch nicht als Parteivorsitzende. Wahrlich nicht. Ich habe mir immer gewünscht und vorgenommen, meine staatspolitischen und parteipolitischen Ämter in Würde zu tragen und sie eines Tages auch in Würde zu verlassen. Од 1991 до 1994 година Меркел беше министерка за млади и жени во владата на Хелмут Кол. По корупцијскиот скандал на Кол во 1999 Меркел во отворено писмо побара оставка, а потоа се кандидираше и победи на председателството на ЦДУ. Иако не гласаше за легализација на хомосексуалните бракови во Германија, законот на крајот беше изгласан. И покрај американскиот протест Меркел се согласи со русите за изградба на Северен тек 2. Меркел важи за една од највлијателните жени во светот според листата на Forbes за највлијателни жени од 2015 година. Меркел не е позната по тоа дека често се опушта. Сепак, во 2013 во чест на 50 годишнината од склучувањето на Елисејскиот договор меѓу Германија и Франција, таа го покани целиот парламент да наздрават со шампањ за пријателските односи помеѓу двете земји. Зашколуваниот физичар Ангела Меркел се вели дека светот на интернетот и дигиталните медиуми е релативно непознат, иако незиниот тим има Инстаграм профил, кој го одржува незиниот официјален фотограф. Меркел стана препознатлива по користењето на истата гестикулација пред камерите и при незините јавни настапи. Начинот на кој канцеларката ги спојува прстите на дланките некои го нарекоа Меркелин ромб, а други триаголник на мокита. Жената со многу епитети ја нарекуваа железната дама, германците ја викаа мути или во превод мама, а имигрантите во 2015 ја ословуваа како мајка. Таа се најде во центарот на вниманието за време на бегалската криза, а многумина ја нападнаа за овој став. Пријател е на Балканот, основач на Берлинскиот процес и поддржувач на проширувањето на Европската Унија. Само еднаш тропна силно на масата во 2011 кога ја услови Србија да му даде зелено светло за членство на Косово во меѓународните организации, пошто Белград грубо ги одби барањата. По 16 години на тронот на Европската Унија заминува со аплауз од светската политичка сцена. Изборите во Германија завршија со тесна победа. Социјалдемократите слават, партијата на германската канцеларка Ангела Меркел, ЦДУ, доби историски најслаби резултати. И двете големи партии сакаат нова влада до Божиќ.
Во следното интервју разговараме со Бодо Вебер, германски аналитичар од Центарот за политики на демократизација. Господин Вебер, социјалдемократите имаат тесна победа, но и двете големи партии, СПД и ЦДУ, се во игра за формирање нова влада. Какви коалиции се очекуваат? Well, yes, we have seen a narrow win by the Social Democrats and the worst outcome election result for the conservative CDU, the party of outgoing Chancellor Merkel in its entire history. However, none of the party can form a coalition with a clear dominant role of either SPD or CDU. So there are basically theoretically three coalition options left. One would be the continuation of the less loved Grand Coalition, this time under this SDP leadership, which is not very much expected. So there basically remains only a coalition with the two smaller parties that are coming out third and fourth, the Greens and the Liberals, the FDP. So either a coalition, so-called Jamaica coalition between the CDU and the two parties, or so-called traffic light coalition, Ampelkoalition, between the winning Social Democrats and the Greens and the Liberals. На овие избори зелените и либералите се клучни за нова влада. Колку разликите во нивните политики ќе влијаат во одлучувањето на социјалдемократите и демохристијаните? Yes, very much, because as you already noted in your question, the biggest political programmatic differences among all the four potential parties that could form a coalition are between those two smaller parties, the Greens and the Liberals, particularly on a question of finance policy, but also in the way of how to manage climate crisis. The Liberals are more economically a neoliberal party, so they don't want to finance key challenges through taxes and raising revenues. They want to lower taxes and at the same time have more investments and have this general approach of that the market regulates many of these tasks. So yeah, I mean, we saw something very unusual in German history, that first the small parties started to negotiate to see how they can bridge their differences. Also as a lesson learned to previous negotiations over Jamaica coalition after the previous elections, when after months of negotiations in a surprise move, the Liberals checked out of those negotiations and Germany ended up with another grand coalition. So and something that cost the Liberals a lot of support afterwards. So this time, in a way, both parties, the Greens that finally want to govern, and the Liberals that have this lesson learned from previous negotiations, are really seem to be keen to not, end up without an agreement of bridging their difference, a compromise that will enable them to find a third partner among the two big parties, while of course, in a way, the Greens would rather have the Social Democrats as partners, and the Liberals are generally more leaning towards traditionally the CDU. Кандидатот за канцелар на социјалдемократите Олаф Шолц го споредуваат со Ангела Меркел. Дури кампањата беше фокусирана на него како личност. Го направи и познатиот символ со рацете како Меркел. Дали германците во Шолц ја гледаат стабилноста на Меркел? Yes, this was very interesting, the campaign. Merkel, who governed for 15 years, and at each elections, the Social Democrats, who were very often the more active part of the governing coalition, their ministers were more active, had more results. They experienced a permanent decline despite in these 12 years of grand coalition because of the so-called Kanzlerin bonus. That means the bonus of the chancellor, who was really, the dominant political figure in German political life for a decade and a half, for her managerial skills, for her leadership, managing her crisis manager skills that really helped Germany maneuver through
times of crisis, and only Germany, staying stable and prosperous. So in a way, all three candidates try to portray themselves, CDU candidate Laschet, Mr. Scholz, and the Green candidate, the female one, Annalena Baerbock, in this line, in this tradition of, stability and continuity. And in a way, at this election, this bonus shifted towards Mr. Scholz as the coalition partner, as the finance minister for many years in Ms. Merkel's government. So he, in a way, the success of the Social Democrats is to a large degree due to that the Social Democrats did not make many mistakes in the campaign, less than the two other candidates. B, that they managed to show internal coherence and unity, unlike the CDU that was really divided. And C, because Mr. Scholz really managed to portray himself as the true successor of Ms. Merkel, as the guarantor of stability and prosperity. Какви политики може да се очекуваат од новата германска влада во однос на ЕУ и наметнувањето на Франција како нов водач по заменувањето на Меркел? Well, that's interesting. I mean, that to a large degree depends on whether we'll see the Social Democrats, or to a certain degree, or the CDU leading the future ruling coalition. In the campaign, interestingly, that was both dominated on the one hand by this issue of continuity, which were pretty much emptied it of any political content, and on the other side by the all-dominating topic of climate change, particularly after the disastrous floods we have seen in Germany in the summer. There was very little to almost no room in the campaign for European politics and for international politics. So what we'll see now is that really it depends on who will be the future chancellor. Will it be Mr. Laschet or somebody else from the CDU, CSU, or will it be Mr. Scholz? Of course, a new chancellor will not immediately have the same posture and power and standing within the EU as Ms. Merkel has gained over 15 years. But definitely, I don't think that Mr. Macron, who would like to succeed that role, Ms. Merkel in that role in the EU, will also not manage in case he survives the next presidential elections next year. Germany will try to play and continue to play a crucial role. Now, this relationship between France and Germany, also in the context of the Balkan and enlargement politics, where Mr. Macron generally is against enlargement, will be crucial for the future of the Germany standing and the future of the EU. Mr. Macron has risen to his position as the great reformer, announcing great internal reforms of the EU and making proposals of structural reforms. Ms. Merkel did not provide any proposal on internal reform, instead preventing Mr. Macron. That really soured the relationship. So now it really depends on who will be the new chancellor. CDU under Laschet remains reluctant of structural reforms, while the Social Democrats, together with the Greens, are very much open to more structural reforms, including, on question of joint debt policy, and what we have seen in the context of the relief package for the COVID pandemic. Каква политика може да се очекува во однос на Русија и Кина? Зелените, кои се клучен играч за нова влада, се прилично тврди во своите ставови во однос на овие две земји. Yes, I mean, we have seen in the past that there's quite some unity between, interestingly, the conservatives, the CDU, and the Greens when it comes to a tough position towards Russia. A little bit different on China, where the CDU was more on, economic trade interest position. In a way, Ms. Merkel undermining a tougher EU position towards China. So it will depend really who will run the next government. If we should get a Jamaica coalition with the CDU, the lesser likely option currently these days, then we could see a continuation, even a toughening of the German positioning towards Russia.
and probably also toughening towards China. In case of the Social Democrats, it will be very hard to predict what will come, because a substantial portion of the Social Democrats, maybe not Mr. Scholz himself, a fraction of the Social Democrats traditionally are more benign towards Russia. There's this terminology or term of Russlandversteher, the ones that understand Russia, so very being softer on Russia, which really is a problematic position concerning the Russian policy under Putin. So it really depends. As I said, if should there be Social Democrats forming the government, there could be some tensions and clashes between Social Democrats and the Greens, and also the Liberals. Should there be a government formed without the Social Democrats, it will definitely be a tougher position on Russia. Што очекуваат германците од новата германска влада на внатрешно-политички план? Well, that's very hard to predict. In a way, this election rise, this U-turn of the polls from spring, when the Greens were close to or in parts of the polls were on place one, were leading the polls ahead of the CDU, and the only coalition options seem to be a green-black or a black-green government, and the Social Democrats were nowhere to be seen. This rise of the Social Democrats really showed that the Germans, or to a large degree, expect continuity of stability and of prosperity, not so much having to deal with major political issues and contents and political debates, serious strategic debates. On the other hand, the second dominating topic, climate change, really is something where at least a larger part of Germans expects substantial changes and a more resolute policy and reform and transformation of our economy and industry than what Merkel succeeded or managed to do during her 15 years, despite once having been called the climate chancellor. Дали со заминувањето на Меркел ќе заминат и македонските надежи во однос на проширувањето на Европската Унија и какви се очекувањата од новата германска влада? За овие дилеми разговараме со Борис Георгиевски, уредник на македонската редакција во Дојче Веле. Господин Георгиевски, ниту една германска партија во своите предизборни програми експлицитно не наведува дека ќе се залага за полноправно членство на земјите од Западен Балкан во Европската Унија. Зошто? Па не би рекол дека ни една не се залага за полноправно членство, кај сите партии освен кај АФД јасна е определбата. Меѓутоа во поблага форма подоцна ќе Да, значи сите партии, вклучително и досега владеачката ЦДУ, СПД, социјалдемократите, либералите, зелените, на еден или на друг начин се залагаат за продолжување на процесот на проширување на Европската Унија и во тој дел за влез на земјите од Западниот Балкан во ЕУ. Во некоја блиска иднина, се разбира, периодот не се наведува. Ако сакате да направите дистинкција меѓу партиите, тогаш би рекол дека зелените во програмата имаат најсилна заложба за проширувањето и за земјите од Западен Балкан, додека другите тоа на некој начин помалку или повеќе го споменуваат како политика, како дел од своите надворешно политички приоритети и како дел од ЕУ политиката која што се води во Германија. И од тој аспект би рекол дека сите помалку или повеќе го поддржуваат проширувањето, но сите помалку или повеќе се разликуваат во тој дел на поддршка во зависност од тоа какви преференции има партијата. Во тој дел само, значи, алтернатива за Германија, десно-радикалната партија, која што е во опозиција, е инхерентно против на тамошно проширување на Европската Унија со нови членки. Социјалдемократите според изборните резултати се очекува да го дадат новиот германски канцелар. На регионот му посветуваат неколку реченици. Цитирам: "Соседството на Европа на југ и исток е одбележено со кризи и растечко влијание на други држави. На овие предизвици ЕУ мора да им прииде со нов концепт на европска соседска политика, ќе ги интегрираме земјите од Западен Балкан." Каков е тој нов концепт на европска политика? Не, во нивната програма не се образложува тој нов концепт, меѓутоа мислам дека тој нов концепт
во суштина не е ништо ново. Значи, новата методологија за проширувањето на инсистирање на Франција веќе е донесена и новиот концепт веројатно треба повеќе да се свати во смисла на идеи како процесот да продолжи побрзо и да напредува, посебно да напредуваат земјите кои што досега ги започнаа преговорите како Србија и Црна Гора, но и да ги започнат преговорите земји како Северна Македонија и Албанија, а во некоја иднина се надеваме и Косово и Босна и Херцеговина. Така да во тој дел би рекол дека социјалдемократите остануваат цврсто на својата определба да продолжи интеграцијата и проширувањето на Европската унија со нови членки. Не даваат секако рокови, затоа што рокови е веќе излишно да се даваат кога веќе сите досега се на некој начин поминаа и потрошија. Така што јас во тоа гледам една јасна перспектива за земјите од регионот и секако во тој концепт кој што е веќе помалку или повеќе познат. Значи, тоа се работите во делот на владењето, на правото на економијата, борбата против корупцијата и така натаму. Не гледам дека тука нешто во тој дел ќе се смени. ЦДУ останува на своите линии, на своите ставови, се залага интензивно за врзување на државите од Западен Балкан со Европската унија, се залага за проширувањето. Меѓутоа смета дека внатрешната кохезија на ЕУ не смее да биде ослабена со приемот на нови членки, а земјите треба да ги исполнат критериумите. Ако добро се сеќаваме, ваква политика има и францускиот претседател Макрон, со оглед на тоа дека тој бараше прво внатрешно да се реконструира, да се реновира Унијата, а потоа да се продолжи со проширувањето. Дали оваа партија полека преминува или поблаго ги прифаќа овие политики, се наклонува кон оваа политика на Макрон? Да, точно ви е тезата. Забележливо е дека во програмата за прв пат се прави некое приближување кон француските ставови во тој дел во однос на кохезијата на Европската унија. Внатрешното единство, факт е дека Европската унија веќе подолго време со 27 земји членки многу тешко и лошо функционира. Консензусот е се потежок да се постигне дури за едноставни теми и прашања. Тоа особено беше видливо последниве година и пол од како почна пандемијата на коронавирусот. Така што со новото лидерство, кое што засега искрено не знаеме ни колку ќе трае на Армин Лашет, се забележува една блага промена, една дистанца во тој дел кај конзервативците германски, значи кај ЦДУ. И тешко е да се каже во моментов дали е тоа некој отклон од досегашната политика на Меркел. Не можеме да бидеме толку сигурни во тоа, меѓутоа факт е дека и ЦДУ се залага за една консолидација на ЕУ прво, па проширување второ. Што исто така не е во судир со она што и досега го се говореше, затоа што ако бидеме реални, ниедна од земјите кандидати кои во моментов преговараат или сакаат да почнат преговори, реално немаат шанси во наредните 10 години да станат членки на Европската унија, така што во тој дел и не гледам некој проблем. Значи таа кохезија, тоа внатрешно единство на Европската унија може да се постигне и во оваа деценија што е пред нас, па после да се продолжи процесот на проширување. Дали може би ова некаков сигнал кој што Германија го испраќа дека проширувањето е под еден вид на лед во Европската унија? Дали е под лед, тоа никој отворено нема да го каже. Факт е дека од 2013 по влезот на Хрватска проширувањето запре, продолжи со отварањето на преговорите со Србија и Црна Гора, меѓутоа гледаме дека и тие се одвиваат многу бавно и многу, би рекол, во некоја мерка и неуспешно. Гледаме дека Северна Македонија и Албанија не можат никако да ги започнат преговорите од X причини, најпрво беше Франција, сега е Бугарија. Така што и доколку се на лед, не верувам дека тоа замрзнување на преговорите доаѓа од Германија или од Берлин. Нивната официјална политика досега и она што го правеше и владата на Меркел и Министерството за надворешни работи под раководство на социјалдемократите укажуваше дека тие тоа како се залагаат да продолжи, а не да биде ставен на лед. А инаку дека е на лед, тоа е факт. Зелените имаат по-оптимистични идеи и се понаклонети кон проширувањето на Европската унија со Западен Балкан. Колку тие може да влијаат во идните коалиции, во идната влада германска? Со оглед на коалициите што би се случило? Да, најпрво не знаеме каква влада ќе има во Германија, не знаеме како ќе се распределат ресорите во таа влада и не знаеме кој ќе биде во таа влада. Значи, засега е неизвестно дали СПД ќе успее да направи коалиција заедно со зелените и либералите, што е минимум за апсолутно мнозинство во Бундестагот. Втората варијанта би била ЦДУ да успее да ги собере овие две помали партии, повторно зелените и либералите во коалиција, доколку СПД не успее тоа да го стори. И третата е варијанта пак да има некоја форма на широка коалиција меѓу СПД и ЦДУ.
вообичаено Зелените како трета најсилна партија во парламентот, а втора најсилна во евентуална владина коалиција, би требало да го добијат Министерството за надворешни работи. По традиција тоа се случува. Дали таа традиција ќе продолжи сега не знаеме, но доколку се случи, јас мислам дека Зелените ќе обстојуваат на своите ставови дека проширувањето мора да продолжи, ќе обстојуваат на своите ставови дека треба да му се даде поголема поддршка на Западниот Балкан и на земјите во регионот да напредуваат на тој пат. Колку од таа нивна политика ќе успеат да спроведат, имајќи предвид дека не решаваат за тоа сами, туку решаваат уште 26 други земји членки на Европската унија, не знаеме. Но факт е дека е добро да се има, посебно за земја како Македонија, еден таков силен глас во Берлин, кој што ќе продолжи таа политика, можеби уште позасилено од досега. Македонија сите своји надежи ги полагаше на канцеларката Меркел. Таа беше тука и за референдумот пред промената на името. Кој сега ќе ги одржи ветувањата на Меркел во однос на Македонија? Па ако гледате реално, ни Меркел не се ги одржи своите ветувања во однос на Македонија, така да кој ќе ги, не верувам дека некој сега ќе ги преземе незините ветувања, затоа што ветувањата на Меркел се всушност станати дел од официјалната германска надворешна политика. А тоа е дека оваа земја заслужила да ги започне преговорите за членство, заслужува да напредува во тој дел, ги исполнила своите основни, би рекол, задачи или тоа што се барало од неа за да ги започне преговорите. И во тој дел мислам дека имам впечаток дека кој да биде следен канцелар, дека таа политика ќе ја продолжи. Конкретно ако зборуваме за Меркел, факт е дека во нејзино време многу малку се напредуваше не само Македонија, туку и останатите земји од регионот во таа ЕУ интеграција. Не велам дека е тоа нејзина грешка, ниту нејзин проблем ако сакате, меѓутоа факт е дека некои работи не се случија така како што беше ветено или планирано. Како регионот и Македонија да станат поинтересни за Европската унија? Македонија може да стане поинтересна доколку го направи тоа што веќе 30 години го ветува, а не го прави. Значи да се или барем да почне борба со корупцијата пожестока, да завладее правото во оваа држава, значи да имаме судски систем кој што ќе функционира така како што треба да функционира, да имаме администрација која што ќе функционира професионално и мислам дека ние најмногу можеме всушност сами себе да си помогнеме, затоа што ако профункционираат институциите на системот, ако профункционира поделбата на власта, мислам дека ние можеме и сами многу добро да напредуваме во тој дел, посебно во делот на привлекување на странски инвестиции и во делот на напредокот на земјата. Од нас зависи многу повеќе од колку што зависи од Европската унија. Така. Ви благодарам за разговорот. Ви благодарам на поканата. Тоа беше се од ова издание на ЕвропаТ. Останете со програмата на телевизија 24.